Срджан Захариевски, шеф на стручниот штаб на Металург, голем триумф во дербито над Вардар. Како го видовте надпреварот? Па, како што кажав и во најавата, ова ќе биде доста тежок надпреварот, така се и исполни очекувањата. Пред се би сакал да има што повеќе надпревари вакај во нашата лига, доста отворени, со пет гола, што е многу редкост на ваков терен во автокоманда, кој важи за пократок некако терен, кој важи дека многу послабо паѓаат голови, но двете екипи играат на победа. Мислам дека во првото полувреме доминиравме над Вардар, пропуштивме неколку шанси, но во вториот дел по нивното израмнување од пенал, Вардар ги имаше тие 20 минути, поведе со 2-1 и на крајот направивме две измени каде што ставивме уште два нападјачи и овој пат среќата беше на наша страна, така да за оние 2-3 надпревари во што ги пропуштивме шансите во минатото. Сега не посака и мислам дека ги награди дечките за тие три претходни надпревари и сепак мислам дека заслужено победивме.